пријатели со поранешниот премиер Груевски, како да го наречам, Никола Груевски. Дали он те вика може Перо Гутна, Перо го гутна, гутна ли, како е тоа? Го бутна. Го бутна. Не, знаеш како, сад ќе речам. Ми со тога човека. Да, он за мене бија, кад е бија туја, док е живел. Он за мене увек е бија да, дадо, еве ти. Кад га вози, искочи 200, он увек даде 400. И? Да, увек остави. И затоа е, да речам, оставија куде мене убав дојам, да га кажам. И за мене тај човек, не сам куќен пријател, куќен пријател треба да ти дојде у куќу. Он не ми бија куде мене у куќу, још ни на славу, ни на славу сам га викаен на Свети Никола. Не ми ја доваѓал, јер му е именден, па увек си слави со негови укуќани, али увек смо биле со него, да речам, таков некој убав пријателски однос смо имале и близок сам, да речам. Ни еден друг таксист не е бија близок, да речам, со него колку јас што сам. Па моите информации говорат дека Николче додека бил тука само тебе те барал, поготово Куманово Скопје, само ти си го возел. Треба, кад треба да пројде, па до Табановце он често путуе. До Табановце. До Табановце, па, да не речам, он по кои граници све е бија. А да не ти го возеше за Будимпешта? Да, па сак, да не се ја многу сак изразувам некои работи, тој да збору, па да. Да не биде после. Да не биде после, тој ќе го оставу како мало загадачно питање, што се вика. Иначе возил сам га свугде кај ќе треба да дојде до Прохорпчински, до српска делегација, кад му дојде да ги соберу сви, да ги однесу. На мене ми се јави, вика, неќу, вика, да на овие такси компанија скопске, вика, не. Ја немам ни таксиметар, душа. Ја све од ѓутуре ги га дам. Па неќу да ги га меру.